Социјална правда. Полбе. У суд нема правда, не овде. У социјална правда. А дали имаш социјално ти али немаш? Имам ја, све имам. Имаш, ма спазаори. Има, ја имам. Правда нема, социјално нигде нема. За 50 евра не се живи овде, ова, госпоѓа. 50 евра. Срамота сега на ова време, а еден чек од струја ќе ти дојде да платиш 100 евра. А каде да земамо? Све се социјално луѓе, нарочито. А работничките права дали се заштитени? Работничките права, тој што работа, тој знае како има права или нема. Сега овие све приватни, они игра со тие како сака, ќе работа цел месец, паре не му дава, утре за утре, ништо. Државата више се расипал, нема државни работи како имал порано. Порано беше подобро. Порано имаше, сваки има право, сваки работа, сваки, а денес е многу лошо. Било за кого, се мучи, цел ден се мучи за еден парче леб. А за работниците, кој му се свиѓа сега, ќе работа, кој не му се свиѓа, ќе го држи месец дена, два, и ќе го брка од работа. А еколошки проблем во Тетово, што проблем имате со екологијата? Еколошките проблем е тоа наш проблем, знаеш, вика сега некој комуна, општина има проблеми. Општина не може нас да ни седи, ја јадем овде, фрлям. И тие мало треба да повеќе да работат. Ама и ние треба мало да имамо култура. Иди у запада, у Немачко да видиш. Пикаваците ги бере, луѓето ги плаќа по 1 евро, ги плаќа, ги бере пикаваците. Овде кај нас зема некој социјална 50 евра, за 50 евра што ќе прави? Тој, дај ми уште 50, 100, бари нека бере пикаваци по пут.